Успешна завршница имаше 29-тото издание на Истибанското здравоживо. Завршното дефиле и големото заедничко оро се одржа вчера вечер во селото Истибања, кое всушност е и домакин на фестивалот со долга традиција. Низ улиците во Истибања вчера се измешаа боите на фолклорот на гостите од Белорусија, Романија, Египет, Бугарија, Хрватска, Арменија, Полска и Турција. Рекордниот број на фолклористи оваа година му донесе посебен шмек на настанот, кој долг период наназад примамува гости од цела Македонија. Овогодишната програма донесе богат репертоар. Гостите се запознаа со културното богатство и традиција од Истокот, а успеа и да презентираат дел од својата автентичност и културна професионалност. Секоја група со свои импресии врз публиката, навидум, сите толку различни со играта, песната, носијата, но со заедничка обединувачка цел, моќта на фолклорот и традицијата наспроти сите политички, верски и општествени предрасуди. И секако, домакинот на фестивалот, кој останува креатор и чувар на народното богатство од овој крај, фолклорниот ансамбл Китка, кој продолжува со негување на обичаите и нивно квалитетно презентирање ширум светот. Доста интересен детал како дел од фестивалската програма беше посетата на делегација од збратимената турска општина Орангази. Делегација во нов состав, предводена од неодамна избраниот градоначалник Нешат Чаглајан, за прв пат ја посети општина Виница. Градоначалникот Дончев организираше прием за гостите кои ги имаше како претставници не само од општината, туку и претставници од Советот на Орангази. Првичната посета беше со цел споделување на информации околу работењето на двете општини, потенцијалите, капацитетите и условите за инвестиции. Меѓутоа, не изостана и великодушноста на Турците со врачување на автентични подароци за официјалните лица на општина Виница. Инаку, Орангази е општина со која Виница соработува години наназад. Независно од раководната структура, соработката е воспоставена на различни нивоа. Изминатиот период во неколку наврати беа остварени посети од страна на средношколците, но и од Здружението на жени Златно доба, а настапи во Турција имаше и октетот Серенада од Виница.